Екипата на Бенату Темишвар Романија. Од државата светски вице-шампион се свете и Бубамара Хрватска. Национал Бугарија. За Поте Пловдив. Бугарија. Спартак 1919. Кој што е во организација на Пандев, Академија Пандев. Ви благодарам што ни го овозможивте Пандев клуб. Почитувани граѓани на Карпош, на Скопје, почитувани гости овде во Скопје, почитувани младенци и идни фудбалски звезди, градоначалникот на Карпош вели добре дојдовте во најубавата општина во Скопје, општина Карпош. Но секако убав ни е Карпош, убави ни се сите општини во Скопје, убаво ни е Скопје, убава ни е цела Македонија. Почитувани гости, добре дојдовте во Македонија на овој прекрасен Пандев Куп 2018 година. Не случајно е кажено дека фудбалот е најважната и најубавата споредна работа на светот. Омилена спортска игра, број 1 на милиони љубители на овој спорт, чии срца се којдневно чукаат со врвната игра и успеси на нивните големи фудбалски звезди. Уверен сум дека и на овој турнир и вашите срца, како и срцата на нашите љубители на спортот, на нашите спортски работници, педагози и тренери ќе чукаат во ритамот на фудбалот. Знам дека сите вие најмногу ќе се радувате и секогаш ќе го поздравувате она за што се игра фудбалот, постигнувањето гол. Затоа ви посакувам да се радувате на вашата игра, а уште повеќе на играта на другите и секако да учите едни од други. Тоа е една од најблагородните причини за организација на овој турнир. Посебно ми е драго што Горан Пандев и неговата академија работат според највисоки спортски стандарди. Горан Пандев и неговите колеги, стручни фудбалски тренери, несебично ги вложуваат своите капацитети и знаење во создавање нови фудбалски имиња ширум Македонија. Освен фудбалски звезди, тие секогаш се и ќе бидат нашите најголеми спортски амбасадори во светот. Академија Пандев е позната по својата работа и инвестиции во младинските категории. Ваквите иницијативи во спортот и пред се работата со младите секогаш се силно поддржани од државата. Вакви настани треба да се организираат почесто на Балканот. Заеднички да ги мотивираме младите да спортуваат, да се дружат и забавуваат и да ги остваруваат секако своите соништа. Знам дека некој од учесниците на овој турнир наскоро ќе ги видиме како големи фудбалски имиња на познатите фудбалски терени. Спортот има важна улога и во поттикнување на социјалната интерактивност, проактивноста и во градењето толерантни и отворени заедници. Со новиот закон за спорт сите заеднички работиме на промовирање на спортските таленти уште од раната училишна возраст и ги насочуваме кон спортот. Јас како премиер и ние како влада, заедно со Агенцијата за млади и спорт, секогаш ги подржуваме младите таленти и создаваме услови младите да се развиваат за да ги достигнат височините на нашиот Горан Пандев. Наша стратешка цел е да ги изголемиме средствата за спортот и да го гарантираме неговиот развој. По завршна фаза е новиот систем за финансирање на спортските федерации и клубови, кој што значително ќе ги помогне и ќе ги подигне капацитетите на квалитетот на работењето на спортските клубови,
а со тоа ќе дојдат до израз и талентите на младите спортисти. Почитувани, очекувам дека новиот пристап во поддршката на спортот и конкретно по организирањето и работењето на фудбалот да дадат резултати во клубските надпревари, како и во квалификациите на европските и светските првенства на нашата фудбалска репрезентација. На сите учесници на овој меѓународен Пандев Куп 2018 им посакувам голем успех, фер игра и спортски дух кои ќе ги однесат кон големите достигнувања и спортски височини. Ми представува на крајот особена чест и задоволство да го прогласам за отворен Пандев Куп 2018 и на сите учесници и посетители да им посакам пријатни мигови поминати во незаборавното спортско дружење. Благодарам.